Го следите неделното интервју на Радио Слободна Европа. Наш денешен гостин е градоначалникот на Скопје, господинот Петре Шилегов. Господине Шилегов, најавивте многу мерки за намалување на аерозагадувањето. Што конкретно во овие 2 месеци откако сте градоначалник на главниот град направивте за намалување на загаденоста? Граѓаните се со право вознемирени затоа што во Скопје буквално деновиве не се дише. Во краткорочните мерки кои што не можете, повторно да кажам, да очекувате спектакл, меѓутоа се случуваат. Градот Скопје забрани сообраќај на планината водно. Градот Скопје ја дуплираше и денеска кога го правиме ова интервју ја исплати сумата на стимулативната мерка за замена на печките со еколошки поприфатливи пелети на дрва од 50.000 евра колку што беа предвидени. За оваа полусезона градот исплати 100.000 и го дуплираше бројот на корисници. Во овие 47-8 дена колку што сум јас градоначалник, утре привршува, недалава привршува во секој случај акцијата за чистење на Скопје. Градот засади, особено во загадените делови на градот, во Лисиче, околу 640 висококвалитетни повеќе годишни дрва со цел да веднаш влезат во екосистемот на градот. Иницииравме и формиравме во координација со Министерството за внатрешни работи, Министерството за труд и социјална политика, Црвениот крст на град Скопје и пожарникарската служба на градот, кол центар кој што го користи бројот 193, каде што 24 часа ќе биде можно да се пријави оган на отворено, пален оган на отворено, обично по мали диви депонии каде што се горат штетни материи, со цел да веднаш има интервенција на овие екипи и да поколку станува збор за лица кои што се бездомници, кои што тие огнови ги пала за да се греат, бидат згрижени во прифатните центри кои што ги има отворено градот Скопје, со цел да на нив им пружиме топлина во овие зимски часови. Прв пат после 7 години откако со Дрисла стопанисува така наречениот стратешки партнер на градот Скопје, влезе инспекција, прв пат е казнета Дрисла парично и прв пат е изречена мерка за забрана за користење на акселераторот во денови на кога е критична загаденост. Ке понесе ли некој кривична одговорност за тоа што се случуваше во Дрисла? Се уште траат наодите кои што ги спроведува инспекцијските служби на Министерството за животна средина, комуналниот сектор и инспекторите на градот Скопје составени во служба и на испомош на нив, кога ќе завршат конечно резултатите, во колку постојат елементи за кривична одговорност на некои од одговорните лица во Дрисла, јас очекувам дека ќе биде изречена. Најавивте дека до 2021 година Скопје ќе биде европска зелена метропола. Колку, господине Шилегов, се реални ваквите проценки ако се има предвид фактот дека тука на секој ќоше никнува зграда, а не дрво? Буџетот на градот Скопје, кој што ќе биде на седница на Советот на градот во вторник, меѓу другото предвидува и зголемен обем од буџетот за набавка на зеленило. Повеќе од 2 милиона евра градот Скопје во текот на наредната буџетска година ќе потроши за набавка на зеленило и во рамките на реорганизацијата на јавните претпријатија и начинот на нивното функционирање кој што ќе го спроведеме со новите менаџерски тимови од инертни јавни претпријатија, ќе направиме активни јавни претпријатија. За нашата крајна цел е зголемување и на зелените површини и уредување на постојните кои што се крајно запуштени. Пари за зеленило велите ќе има, но јас пак ќе се навратам на градежната експанзија. Дали може би размислувате да ставите мораториум за градење во некој од најкритичните населби во Скопје? Мораториум како забрана за градење, законските прописи во Република Македонија не признаваат. Она што во моментот се работи од страна на градот Скопје и на општините составени од градот Скопје, тоа е усогласување на деталните урбанистички планови со генералниот урбанистички план на градот Скопје со цел да се избегне она што јас го велам нехуманата градба.
затоа што урбанизацијата, меѓу другото, не значи градење. Урбанизацијата, меѓу другото, значи да возможите на луѓето кои што живеат во тие објекти нормални услови за живење, што во Кисела вода центар се повеќе во општина Карпош ни се оневозможува како граѓани, токму заради тоа доаѓа до тоа усогласување со цел да определени зацртани маркици или не бидат изведени затоа што едноставно не ги задоволуваат минималните услови за да луѓето кои што живеат во околината на тие објекти и луѓето кои што би живееле во објектот кој што би се изградил би имале квалитетни услови за живот. Така да тој тип на активност е веќе во тек. Ќе бидете ли поригорозен во однос на издавањето на градежни дозволи? Нема градот ингеренции за издавање на градежни дозволи, за жал. Градот има ингеренција да го донесе генералниот урбанистички план по квартови и согласно тоа што е запишано во генералниот урбанистички план, општините понатаму ги формираат деталните урбанистички планови. Тоа е тоа што го проверуваме во моментот, бидејќи градот некаде каде што согласно генералниот урбанистички план предвидел број на жители на определена површина, во носењето на деталните урбанистички планови од општините во минатото било злоупотребувано. Значи, ако на површина од 1000 метри квадратни треба да живеат 80 луѓе, објектите што ги уцртувале општините предвидуваат 8000 луѓе. Тоа е тоа што е предмет на анализа и во таа смисла веќе го работиме како мораториум. Каква соработка имате со колегите од ВМРО ДПМНЕ со оглед на тоа што тие најавија бојкот во дел од општинските совети па и во законодавниот дом? Очекувате ли обструкции и доколку тоа се случи, дали ќе може да се сметат за легитимни одлуките кои што ќе ги донесе Советот на град Скопје? Не очекувам дека ќе има бојкот, нити па градот дал повод или причина да на било кој начин тие луѓе не учествуваат во работата на Советот. Сепак тоа се луѓе кои што својот мандат го темелат по основ на добиени гласови. На крајот индивидуална е одлуката дали ќе учествувате во политичкиот живот, а позади вас стои определен број на гласови. Очекувам дека нема да дојде до таква појава во Советот на градот Скопје. Не би бил среќен, меѓутоа одлуките кои што ќе ги носи градот, имајќи во предвид дека се носат со мнозинство од присутните членови на Советот, ќе бидат целосно легитимни. Докаде сте со процесот ревизија на Скопје 2014? Телото е формирано, дали може би се донесени некакви заклучоци? Работи телото помеѓу Министерството за култура, Министерството општина Центар и градот Скопје за определени објекти од така наречениот проект Скопје 2014. Некои од заклучоците се доставени до влада како надлежно тело, некои се доставени до мене како градоначелник на градот Скопје. Правиме се тоа да е на што помала штета на граѓаните на градот, бидејќи станува збор за буџетски средства кои што се таму употребени, колку тој проект е во суштина опасен по безбедноста на граѓаните на градот Скопје, можевме да видиме пред само 10 дена, кога имаше една излевање на водата од Мајнор коритото на реката Вардар после само 2 дена дожд. Дали ќе има преместување на спомениците? Беше најавувано, можеби во меѓувреме се предомисливте и дали воопшто се направени калкулации колку еден таков потек, една таква иницијатива би ве чинела? Дел од спомениците е не с ингеренција на градот Скопје. И тука е вмешано Министерството за култура и општина Центар и тоа во формално правна смисла ќе биде однос помеѓу тие две институции. Така доградите мостот на панорамското тркало без панорамското тркало, би ве чинело од прилика околу 4,5 милиони евра. Средства недостасуваат за да тој се изгради. И би добиле еден ултраскап пешачки мост. Да го исчистите коритото на реката Вардар, и од мостот, и од галиите, и од некои фонтани таму кои што веќе подолго време не работат, и од врби, и од што се немаме внатре во коритото, кошта отприлика исто 4,5 милиони евра. Така што тоа се дилемите со кои што да речам и јас како началник и луѓето дека се соочуваме и за нас повторувам дека приоритет е безбедноста и согласно таа безбедност ќе ги носиме одлуките на градот. Значи се уште нема конечен заклучок за тоа дали ќе има или нема да има преместување на спомениците.
Инспекцијските служби на градот Скопје се веќе во посета на галиите, да се утврди состојбата нивна. Куриозитет, знаете, во неодговорноста на носење на одлуки на претходниците, што не е, нити го сметам за собствено алиби, бродовите во мајнор коритото на реката Вардар се поставени под категорија урбана опрема. Значи, има што се, какви се правни екскурзии не се правени, со цел да се еден налудничав проект реализира како нечија желба. Ги чекам извештаите, јас кажавше порано дека веќе дадов налог на службите, ги чекам извештаите на службите, полека ги создаваме условите да може да се донесат конечните одлуки. Господине Шилегов, ви благодарам што бевте дел од неделното интервју на Радио Слободна Европа. Благодарам и на вас. Вам, почитувани, ви благодарам за вниманието со кое не следевте. Довидување.